Денеска православната црква ги празнува преподобната Параскева Петка и светите маченици Назари, Герваси и Протаси. Преподобната Параскева Петка. Оваа славна светителка била од српско потекло, родена во градот Епиват, Пиват по турски Бојадос помеѓу Силинаврија и Цариград. Родителите на Света Петка биле имотни побожни христијани и освен Петка имале и еден син, Евтимий, кој додека биле уште живи родителите, се замонашил и подоцна постанал познат како епископ Малицки. По смртта на родителите, девицата Петка, од секогаш жедна за подвижнички живот заради Христа, го напуштила родителскиот дом и прво отишла во Цариград, а потоа во Јорданската пустина каде што се подвизувала до својата старост. Кој би можел да ги искаже сите маки, патења и дјаволски искушенија што ги претрпела Света Петка во текот на многуте години? Во староста веднаш и се јавил ангел Божи и ѝ рекол: «Остави ја пустината и врати се во твојата татковина. Потребно е таму да го предадеш своето тело на земјата, а душата да ја преселиш кон Господа». Света Петка го послушала гласот од небото, ја оставила омилената пустина и се вратила во Епиват. Овде таа проживеала уште 2 години. Повторно во постиво молитва и тогаш го предала својот дух на Бога и се преселила во рајските населби. Се упокоила во 11. век. Низините чудотворни мошти во текот на времињата биле пренесувани во Цариград, во Трново, па пак во Цариград, па на крај во Белград. Сега се наоѓаат во Романија во градот Јаш. Во Белград се наоѓа вода, агијазма на Светата Петка, која чудотворно ги лекува сите оние болни кои со вера во Бога и со љубов кон оваа светителка кон неа притекнуваат. Поуки од светите оци. Оној кој на човека му ја зема облеката е крадец, но зарем оној кој не му нуди облека на ближниот, а може, нели и тој е достоен да биде наречен исто крадец? Лебот кој не го јадеш е леп на гладните. Облеката која виси во твојот ормар е облека на голите. Чевлите кои не ги носиш се чевли на босите. Парите кои ги чуваш настрана се пари на сиромасите. Милостињата која не ја твориш е еднаква на сотворени гревови. Свети Васили Велики. Светите маченици Назари, Герваси и Протаси. Назари бил роден во Рим, од татко евреин и мајка христијанка. Неговата мајка Перпетуа била крстена од самиот апостол Петар. Откако ја примил мајчината вера, Назари својствено се предал на исполнување на сите црковни закони. Бестрашно проповедувајќи го Евангелието, Назари дошол во Медиолан Милано. Таму во затвор ги нашол Герваси и Протаси и им служел со голема љубов. Кога научил за тоа, местниот кнез наредил да го претепаат Назарија и го прогониле од градот. Во некоја визија му се јавила неговата мајка и му рекла дека треба да појде во Галија и таму да го проповеда Евангелието. Назари така и направил. По неколку години Назари повторно се вратил во Медиолан. Сега со момчето Келси,
својот ученик кого го крстил во Гали. Овде ги затекнал браќата Гервасии и Протасии, се уште во затворот во кој наскоро и него го фрлил князот Анулин. Се радувале Христовите маченици заради новата средба според Божјата промисла. Царот Нерон наредил Назари да биде убиен. И князот ги извел од затворот Назарија и Келсија и им ги отсекол главите. Наскоро потоа били исечени и светите Гервасии и светиот Протасии од некој војвода Астази, кој преку Медиолан доаѓал во војна против Моравците. Кога војводата слушнал дека овие двајца браќа не принесуваат жртва на идолите, се исплашил заради тоа да не ја изгуби војната, па наредил веднаш да ги убијат. Гервасии и Протасии биле близнаци на блажените родители и исто така маченици за верата Виталија и Валери. Моштите на светиот Назари ги пренел светиот Амвросий од некоја градина надвор од градот во црквата на светите апостоли. А моштите на светиот Гарваси и на светиот Протаси биле откриени во една чудна визија. Поуки од светите оци. Кога со болка слушаш за тугите страдања, тоа е љубов. Дури и само еден единствен сострадален поглед и еден сочувствителен збор, упатен кон оној што е во неволја, и тоа е љубов. Кога со него ќе ја споделиш жалоста и ќе му подадеш малку спокојство во тешките мигови, и тоа е љубов. Љубов е кога го понесуваш тешкиот збор што ќе ти го речат. Свети Пајсеј Светогорец. Спаси Боже, смертью смерть попала.
pravi, edin si Svetija Trojici, sproslavljajem i Otcu i Svetomu Duhu, spasi. Пауки од светите оци. Добрината е најпрекрасното нешто на земјата. Во светот има многу морал, а толку малку добрина. Отец Александар Шмеман.